Почитувани гледачи, добредојдовте во уште едно издание на емисијата Синтеза на телевизија Вистел. Моето име е Владко Стојковски и ќе бидам ваш денешен домаќин. И во оваа епизода на Синтеза преку разговор ќе се обидеме да и се доближиме на вистината за денешната тема која што е поврзана со состојбата на младите во Македонија во услови на етничка, но и изразена политичка поларизација, но исто така и морална криза. Сето тоа низ призмата на денешниот разговор со мојот гостин Умер Мухамеди, магистер по студии по финансово право на Правниот факултет Јустин Јамправи во Скопје. Кога е во прашање состојбата на младите, редовно со нив се поврзува појавата на иселување, односно на миграција, така што според некои статистики вредно е да се спомне дека дури 75% од младите на возраст помеѓу 15 и 29 години ја напуштаат земјата поради изнаоѓање на работно место, од кое што добро ќе заработуваат, но значен е бројот и на оние кои што ја напуштаат земјата поради лошата политичка ситуација. Иселувањето не е категорија која што не ни е позната на македонците, таа е всушност нешто што има елементи на традиционалност, но последниве години драстично се зголемува. Пред почетокот на самиот разговор би сакал да прочитам еден изводок од еден македонски роман со наслов «Бдењето на Одисеј» од Драги Михајловски, каде што многу јасно е прикажана поентата за иселувањето. Вели, нас не бива за градење, туку мајстори сме за рушење, за озборување и за гледање во туѓ двор. Штета. Пропаѓаме и се селиме. Не баре во селитбата е спасот. Не е чудо ако еден ден бидеме меѓу првите луѓе на месечината. Умер е со нас. Умер, ти благодарам што си денеска дел од оваа емисија. Кога е во прашање благосостојбата на младите во едно општество, тогаш веројатно се мисли на менталното здравје, на тоа како тие се чувствуваат во државата на која што припаѓаат. Така што, како за почеток, јас овде би издвел нешто што ми падна така некако во очи, додека истражував во однос на емисијата. Вели вака, позитивната димензија на менталното здравје е истагната во дефиницијата за здравје дадена од страна на Светската здравствена организација и според неа гласи дека здравјето е состојба на целосна физичка, ментална и социјална благосостојба, а не само отсутство на болест или слабост. Следствено, на оваа дефиниција, каков е квалитетот на животот овде, посебно за младите, според тебе, на скалило од 10 скали? Каде се наоѓаме? Пат, да не звучам премногу песимист, ќе кажам накај 5-6. Генерално младите, особено последниот период, се премногу депримирани, премногу депресивни, тоа се приметува, мислам, секојдневно, пошто јас цело време сум со луѓе, вака, по разговори се приметува тоа дека не постои оптимизам, како да кажам, веќе кај младите, дека можат нешто да придонесат веќе за државата и скоро на секого му е прво, му е да избегува државата. Мислам, прва мисла му е тоа. И тука многу фактори влијаат, не само економскиот фактор. Исто така и економскиот фактор е значаен, но, например, тука немаме проблем само со една сфера. Значи, буквално во секоја сфера ние имаме регрес. Значи, не зборам за статус-кво, туку имаме буквално регрес. Земи здравство, земи образование, култура, сегде. И затоа сметам дека младите, како никогаш до сега, се депримирани и не случајно избират да се иселат од државата. Како да кажам, мислам, еве, одиш, не знам, на факултет, так. Студираш нешто, имаш некои колеги и на муабет со нив одма едниот ќе каже, еве, чисто да го завршам онака, да имам дипломата, другиот да видам негде во странство. Значи, веќе кај никого не постои оптимизам дека нешто може да придонесе во Македонија. Значи, државата вложува во тебе, додека си студент, ти сам исто вложуваш и на крај не може државата тебе да
како да те систематизира за да бидеш продуктивен за твојата татковина, за твојата држава. И тоа премногу, тоа е, како да кажам, многу е лошо и не, воопшто не се мисли за да се поправи. Не знам како се ќе се одвиват работите, ама вака премногу. Затоа реков да не звучам премногу оптимист, премногу песимист, реков 5 до 6. Иначе фактичката состојба е поинаку, дури и подале. Така, веројатно сите овие случувања не тераат да размислуваме на тој начин, но од друга страна како млади луѓе, ние мора да ја интегрираме идејата дека треба да веруваме во едно подобро утре или ајде да ја оставиме таа теза за подобро утре, сепак да веруваме во подобра сегашност, тоа ќе го говориме малку подоцна во текот на интервјуто. Па видите, ние порано барем верувавме во подобро утре. Дали тоа подобро утре кој дојде, не е битно. Барем верувавме. Сега ни тоа го нема. Ни не веруваме веќе во тоа подобро утре што го спомнам. Така. Сепак ќе се трудиме што можеме да придонесеме барем да се смени малце климата и да постои еден дух кај луѓето дека работите може да се сменат на подобро. Се согласувам. Колку се промени, веројатно сега овие ставови не ти се однаодамна изградени, меѓутоа, како размислуваше во текот на твоето студирање, кога ја избра струката на која што и ден-денес си посветен, и веројатно планираш и во иднина да ја работиш, дали Умер беше студент со овие сфаќања или може би тогаш повеќе веруваше во системот во тие години? Искрено да бидам, повеќе верував, може би помлад немав искуство, не мислам по институции по тоа. Како студент бев премногу оптимист, бев цело време таму и ангажиран, мислам, во студентскиот активизам, уште од времето на студентски пленум, јас тогаш бев средношколец, па за време на студиите исто имавме една организација, студентска организација направена од факултет, што се викаше премногу активна. Ние бевме таа генерацијата што ги организираше првите студентски избори, демократски студентски избори, не беше не како претходните што беа, нели, тие ЕБР како влезеше, како влагаше во УКИМ и така натаму. И моите ставови, малце, мојот песимизам почна да расте во моментот кога јас се вклучив внатре во системот самиот. Значи, ја едно време работев како адвокатски приправник во едно адвокатско друштво. Од таму почнав да видам што се дешава по судови, по адвокатски канцеларии и така натаму. И од таму јас бев еден дел во град Скопје, во кабинетот на градоначалничката на град Скопје. Так. И тој дел на, како да кажам, на мојата кариера, би го сметал како најнеславниот дел во мојот живот, бидејќи влегов се премногу оптимизам. Стварно имав добри идеи, мислам, имавме и програма, имавме доста проекти за млади, кои што јас самиот, само иницијативно ги правев и сметав и тие се ангажирав да ги реализираме, но од тоа ништо не се реализираше, бидејќи немаше волја од горе, како да кажем, од првиот човек на институцијата, ако немаш, ништо не може да се изведе. И таму, главно, таму се разочарав. Например, имаме закон за млади, се предвидува таму да има секоја општина да има канцеларија за млади, да има младински службеник, совет за млади, а де-факто од тоа нема ништо. Може да се формира советот, но ништо не произлегува таму. Јас превземав иницијатива да се ангажира младински службеник, канцеларија на млади, кој ќе биде достапен секојдневно за младите. Но, знаеш, кога одгоре ќе гледат дека они лично не можат нешто да профитират од тоа, и ќе те стопират. И од таму буквално почна тој крајно да станувам песимист. Инаку, јас без разлика, мислам, све што се деси, јас сепак не сум се откажал. Постојано предлагам идеи на политичките партии, без разлика која политичка партија станува збор. Јас им предлагам идеи што може да се направи за да се промени младинскиот стандард и условите за студирање за младите.
И пак ќе видиме сега техни избори, може би ќе имаме некои промени во власта, па се надеваме дека ќе се сменат работите на подобро. Така. Сепак се чувствува и оптимизмот во твоето излагање. Мислам дека се уште има работа пред тебе и се надевам дека во иднина сето она што не успеа да го реализираш, ќе го здогледа сепак светлото на денот. Остануваме на младите луѓе. Младите луѓе покрај тоа што се сведоци на динамични промени случувања на глобално ниво, како рабитен развој на технологијата, климатски промени, терористички напади, воени дејствија, економска криза и така натаму, пандемија имавме пред неколку години, директно или индиректно беа дели од турбулентни случувања од политички, но и обштествен карактер кај нас овде во Македонија. Особено во изминатите години, какви што беа политичката криза, која што мислам дека на некој начин е мултиплицирана и како никогаш да не завршува, студентски протести, шарена револуција имавме и така натаму. Што мислиш? Колкав дел од младите луѓе кај нас се соживуваат со ваквите појави денес? Ќе бидам малку и по-конкретен во однос на тебе. Ти паѓа ли на ум одредена појава од поблиското минато? Може би некој од овие кои што ги набројав, која што значено влијаеше врз тебе и зошто таму тоа? Виде, ние имаме среќа што сме помала држава и бројот на случаи, мислам негативни случаи, малце е помал во споредба со другите држави. Инаку со ваква депримирано, со вакво депримирано општество, вакви депримирани млади и среќа што немаме нешто по негативно, како да кажам, ги спомнав терористичките напади и така натаму што ги има сегде во светот. На пример, кога еден млад тука има само што ќе излезе од дома ќе види коцкарница, брзи кредити и така натаму. Не може да очекуваш, мислам, не може да очекуваш од тој млад човек да биде цело време позитивен и да нема нешто негативно од него. Значи, тие негативни појави, например, од типот, како што спомна, терористички напади или, не знам, нешто друго така негативно, зависност од наркотични средства и така натаму, мада и тоа, за жал, последно време статистиките кажуваат дека многу е присутно кај младите. И сите овие кога ќе се соберат, сепак ќе кажам дека добро е што кај нас младите сепак не се толку радикални во тоа негативното што го прават. Така, веројатно ќе предстои работа за социолозите во иднина со оглед на таа ситуација. Не смееме да бидеме немарни од податокот дека казина се наоѓаат многу близко до училишта, и тоа основни училишта, така и места за брзи кредити и така натаму. Во однос на социолозите што ги спомна, тоа е убаво што, мислам, ги има во секој училиште, тоа е убаво што ги има. Но од друга страна тие немаат контакт, непосреден контакт со не знам учениците или студентите, немаат. Тоа е едно, а друго е, тука влија и многу фактот што имаме сме општество со предрасуди. Например, ако некој ќе каже дека сум бил на психолог и одма, како да кажам, со поинако ќе го гледате, овој нешто е болен и така натаму, и ќе биде дистанциран од друштвото или од општеството, тоа е многу лошо. И инаку ги има психолозите сега, мислам ги има по сите училишта ги има, ама јас сум бил самиот ученик. Ние не сме имали непосреден контакт со психологот. Значи, ако некој проблем правеше, или родителот ќе го вика, или чуте ќе јадевме од наставникот, мислам, немавме ние контакт со психологот. Психолозите се формално таму, пошто треба да има секој училиште, за да имат плата и ништо повеќе не сработуват, за жал. Одлично, да. Таа поента ти е навистина добра, затоа што живеевме во едно време кога воспитната страна доаѓаше некаде пред се од кругот на семејството и тоа беше многу значено за нас. Се согласувам со тебе дека овие работници кои што работат во склоп на училиштата како стручна служба, може би немаат соодветен контакт со децата. Имаш ли некое размислување во однос на тоа? Зошто нема кохезија помеѓу двете страни? Помеѓу стручната служба и учениците кои што може би покажуваат девијантно однесување или, не знам, малигно однесување во било која форма. Кој треба тука да се погрижи за да направи подобра кохезија помеѓу овие две страни? Па, види, мислам, ако станува збор за некој проблем што ги има во училиште, управата на училиштето, нели треба да превземе мерки за тоа да се одстрани.
А зашто нема кохезија, тоа не знам. Нив треба да ги прашате, так. Во смисла, треба да се има волја за све. Секако. Ако на нив им е јасно јавна набавка само да истерат и партиски наставници да вработат, нормално дека ова другото нема да биде приоритет, пошто не ги, нив лично не ги засега. И тоа е многу лошо кај нас, пошто ако нешто, ако од нешто немаш личен придонес, ние го ставаме на страна. Например, еве, управата на училиштето него занима за дали детето има психолошки проблеми, како е неговото ментално здравје. Значи не ги занима буквално. Значи нивно за жал е да гледат јавни дававки што има, да гледат наставници нови да примат по партиски препораки и тоа и затоа што сме тука каде што сме. Точно. И во голема мера веројатно се ангажирани во делови кои што не се толку директно поврзани со учениците. Туку може и од друга страна исто работ. и нема многу стручни лица во тие установи. На пример, имаш наставници кои што предаваат сосема друго тоа што му е професионално звање. Имаш психолози што таму формално се водат како психолози, а немаат врска они со психологија. Например, не знам, Фройд да го прашаш кој е, нема да знаат. Така, благодарам. Остануваме тука некаде, да направиме една паралела, може би ќе биде добро. Си имал прилика да посетиш странски земји, од моите сознанија, како Америка и Данска, и си имал можност, веројатно, да поживееш таму одреден период или да престојуваш. Може ли да направиме споредба? Што значи да се биде млад човек во Америка и во Данска, иако мислам дека станува збор сепак за два сосема различни системи, и да се биде млад човек во Македонија? Еве, Данска спаѓа во редот на скандинавски земји. Според многу студии се верува дека скандинавските земји, на некој начин, ево ова ќе го поврзиме со почетокот на разговорот, нудат квалитет на живот, може би и највисоко ниво на ментално здравје, односно живот кој што е поврзан со среќа. Може ли да направиш паралела, па без разлика, дали образование или конкретно како се живее там? Во Америка не сум бил, не знам од каде ви е информацијата. Информацијата беше од Facebook, имав нешто видено, може би погрешно имав протолкувано, може, но во секој случај си избирам. Додека во Данска идам често, но не дека таму имам воспоставено некакви си животни активности, туку идам чисто на прошетка. Но од тоа што знам од таму, мислам, немам нешто лично да споделам, нешто лично што сум го осетил, тука тоа што сум разговарал од луѓе од таму, тоа што сум читал за Данска, тие има многу софистициран систем на образование, да ја кажам. Например, исто така тие имат и Министерство за деца и млади, и имат Министерство за високо образование, што е многу значајно. Во Данска исто така е карактеристично што таму, например, цело време си поврзан со училиштето. Например, можеш да бидеш, да имаш 50 години, но сепак да те поврзува нешто со училиштето. Например, таму, ако, не знам, во X училиште си завршил студии, ти си поврзан во смисла од тоа училиште после ќе имаш деца што ќе дојдат, не знам, си собственик на некоја компанија, ќе дојдат кај тебе на посета, ќе им го објасниш, не знам, ако произведуваш нешто, тоа е процесот на производство и така натаму. И многу донира таму за училиштата. Исто така ова Министерството за деца што го спомнав, таму многу се грижи за децата во смисла они немаат, не се оценуваат на пример првите години, да, на овој класичен начин како што е кај нас уште од прво одделение, туку првично тие се едуцираат, како да кажам, се едуцираат во смисла како да се однесуваат во општеството. Првите наставни години им се во таа насока и затоа имат и резултати во тоа. Одлично. Македонија спаѓа во редот на мултиетнички општества, како и многу други, каде што да бидеме реални, не сите етнички заедници ги уживаат истите граѓански права. И прашање дали за скоро време ќе сведочиме усогласување на истите. Според тебе, дали проблемите имаат етнички предзнак или подобро речено за кои проблеми може да се рече дека овде во Македонија имаат етнички предзнак.
Македонците се жалиме дека сме потиснати во собствената држава, албанците дека се дискриминирани по повеќе основи. Тука се разбира, има уште неколку етникуми кои што веројатно тешко излегуваат на површина, може би ќе зборуваме за нив во некоја друга прилика. Да. Еве, јас искрено не сакам кога зборувам, не знам за одредени теми, не сакам да правам да ја правам таа класичната дистинкција албанци македонци како што се прави за жал последно време, мислам не последно време, цело време кај нас, бидејќи тоа им оди на корист само на политиката. На поединци. Да, на поединци. За мене лично, па не само за мене лично субјективно, туку објективно да коментирам, значи ниту на македонците им е одземено нешто од албанците, ниту на албанците нешто од македонците, ниту на македонците им е одземено нешто од албанците. Значи проблемот нема етником. На пример, еве јас доаѓам од општина каде што претежно 99% од населението се албанци, градоначалникот е албанец. Градоначалникот ги именува директорите на училиштата и имаш ти најнизок образовен стандард во таа општина. И сега сите сме албанци таму, нели? Градоначалникот е албанец. Тој да сакал нешто позитивно за албанците да направи, значи ќе се грижеше тие албанци таму да имаат добри услови за учење. Значи не можеш ти да кажеш дека јас сум патриот албанец голем албанец, а од друга страна ставаш таму наставници кои на пример биологија предава некој што има завршена со историја, спорт сите таму предаваат што воопшто нема завршено. Значи со средно се немаат соодветно образование. Немаат соодветно образование. Директорите да не збориме за директорите, значи се во класични кражби до типот на дрвата за грејење што ги крадат. Значи апсолутно не сметам дека проблемот има етничка линија тука, тоа се однесува на колективниот примитивен менталитет на општеството наше. Да, токму така, можеби тој така наречен примитивен колективен дух кој што го поседувам и на кој што треба да се работи во иднина. Според ова што го кажуваш, веројатно не може веќе да се игра на картата на национализам кај младите албанци, посебно интелектуалци како тебе, посебно од страна на одредени политички субјекти од албанскиот блок. Што мислиш околу тоа? Точно. Мислам, за жал, се уште они играт на таа карта. Што така. Они се уште играт на таа карта, тоа значи дека сепак се уште за жал пали тоа кај граѓаните. Сметаш ли дека таа бројка е голема? Каде што може токму таквата реторика да има силно влијание? Па истата, мислам, истата бројка што го имали претходно, истата, мислам, многу малку е сменето. За жал. Значи, тука не влијат многу фактори, на пример економскиот фактор, мислам, со сиромашни луѓе многу е поедноставно да манипулираш отколку со некој што е ситуиран, мислам, ситуиран на чесен начин. Так. Е, сега, не случајно, например, е доведено населението во ситуација да бидат зависници од, не знам, од една скромна плата, да не можат крај за крај да врзуват, за потоа политичката елита нив за полесно да ги контролира и манипулира. Например, он априори смета дека ако не гласа за одредена политичка партија која го има вработено, он ќе биде казнат или ќе биде избркан од работа и така. Он априори мисли тоа. Без да размисли дека има закони, има процедури, дека не е толку лесно. И затоа ќе кажам дека за жал се уште има луѓе што веруваат во фолклор и во овој примитивизам што го промовираат политичките партии и тоа го прават бидејќи немаат конкретни идеи за да сменат нешто позитивно да направат. Колку за споредба, дали во Данска младите се оптоварени со политика до овај степен како што е кај нас? Не се ретки случаите кога на партиските собери или митинзи гледаме деца со не повеќе од десетина години со партиски реквизити и така натаму и се присутни и веројатно после тоа кај нив создава некаква друга психологија и ментален склоп на размислување. Може ли да направиш тука паралел? Колку што знам јас, во Данска, мислам, воопшто ни нема вакви
кампанија може би така и какви не се презентираат на овој начин. Како кај нас, таму имат програма, имат таму стварно се гласа идеолошки. Значи, ние за жал го немаме луксуза да гласаме за идеологија. Значи, не можеш да имаш опција да гласаш за идеологија кога од друга страна ти се уште не имаш проблем не со вода за пиење, со канализација и така натаму. Затоа и кога зборувам вака со некои така идеолошки што се настроени, не дека и јас не припаѓам на некој идеологија, дека немам не знам симпатија или како да кажам за некоја идеологија, но ние го немаме луксуза да збориме за тоа. Значи, ние збориме, еве, сега, не можеш ти да проблематизираш нешто како, да актуализираш нешто како, не знам, LGBT права или така натаму, кога имаш основни животни недостатоци, мислам, екзистенцијални недостатоци. Не дека луѓето имат нешто против за тоа, мислам, но има други приоритети, например. Не можеш некого да го оптоваруваш со такви теми, кога човекот не може крај со крај да поврзе, не може пензијата не му стигнува за лекови да купува. И затоа е многу предрасуди постојат за делот на населението, дека били конзервативни, дека били примитивни и така наоѓа. Не, туку треба да има приоритети. Одлично. Празен стомак на некој начин изгледа и полесно се манипулира. Додека проекциите за населението на Обединетите нации велат дека светската популација ќе се зголеми на 9 милиарди жители до 2037 година. Македонија се празни. Сепак, тој проблем останува, но не е факт кој што треба да биде занемарен и мислам дека веќе никој не може да си дозволи таков луксус. Дали според тебе причината за заминување различна кај македонците, турците, албанците, србите, власите, бошњаците и така натаму, или причината е идентична? Причините се исти, може би можностите, не знам, например, албанците може би имат повеќе можности таму, во смисла имат нивни близки повеќе отколку македонците, бидејќи кај тој екзодус кај албанците беше уште од поодамна започнат, додека сега тоа се го има и кај македонците многу, но сепак билансот, колку што знам јас, е еден албанец се иселува спрема еден македонец. Причините се исти, мислам, финансиски причини, демотивирани од системот, идеш да се лекуваш, гледаш луѓе преку ред, преку врски што се лекуваат пред тебе и идеш некој документ да вадиш, не можеш со денови да ги добиеш луѓето таму што треба да го изготват тоа, или во случај, и не во случај, туку многу пат тоа го прават за нешто, да ги подмитуваш. Значи, претежно се демотивирани од функционирањето на целокупниот систем. Значи, немаме, ви спомнат, немаме проблем само во една сфера на животот. Да беше така, ќе се целиот труд ќе го насочуваме кон таа проблематика и ќе се решише лесно. Но тука, како да кажем, рѓосан е целиот систем, за жал, и што ќе биде понатаму, ќе видиме. Ќе видиме, ќе покажи времето. Да. Според твоите сознанија, кон што најмногу се ориентираат младите албанци кои што мигрираат од Македонија во други земји, дали станува збор за образовна доквалификација или за одредени работни позиции од кои што добро може да се живее таму? За жал, скоро сите што заминуваат, особено албанците, заминуваат за таму да работат физички работи. И се експлоатирани до максимум, но тоа се исплатени повеќе од таму и тоа е причината зашто одат, инаку за образование или не знам зашто. Нема многу случај, но нема ни случај и тука што се образуваат млади. Так. Значи, ние имаме дефицит на многу кадри што се стварно потребни за државата. И сега, дури и тие, па, не ги взимат, например, идат лекари во Германија. Го образува државата,
он сам се вложува, финансира, се образува и на крај здраво на готово Германија ги взима тие кадри. И ние молчим. А вистински патриот, како што се представуваат овие лажните патриоти, вистински патриот работи на тоа. За вистински патриот тоа е инеато. Зашто друга држава да ти земе спремен кадар? Ама за жал тука воопшто не се гледа тоа. Си тераме, како до сега. Како до сега, да. Таа приказна останува. Иако мора да признаеме дека животот ни таму воопшто не е лесен, посебно во европските земји, многу често изминатиот период на овој интернационален канал Deutsche Welle може да се погледнат емисии каде што се говори за сериозна сиромаштија во земји како Германија, Велика Британија и така натаму. Значи, каде што луѓето навистина врзуваат крај со крај, а во најмала рака, значи, луѓето во Македонија поголем дел имаат собствено живеалиште. Во некои од овие земји многу тешко веројатно се доаѓа до свој дом со оние доходи кои што не таму во свој дом, на пример во Швајцарија, самите швајцарци немаат, сите, а не па да оди некој голтар од тука таму да стекне собствен дом. Тоа е јасно, него многу го спомнавме финансискиот аспект. Да, и тоа е еден фактор што влие. Но исто така многу се разочарани, како да кажам, одат таму бидејќи викат, не сакам тука да имам работа веќе во некоја институција. Например, оди во Швајцарија, таму е среден, има превоз, има здравство. Ако тоа му е загарантирано таму, он крај краева малце да му остане од заработката, се вак нема да има стрес како што има тука. Така. Повторно квалитетот на живот и она што го спомнавме на почетокот, голем дел веќе не заменуваат само заради материјални причини, многу повеќе од неприфатливата политички и општествена ситуација. Во однос на тоа ќе се надополнам со нешто што навистина ми падна во очи. Во еден твој статус на Facebook ќе напишеш дека, парафразирам, ти било незгодно како дете во основно да однесеш торта во училиште кога ти било роден ден, првенствено поради сериозноста на институцијата и како ти си ја доживувал. Додека премиерна држава покаже примитивизам, како што ќе напишеш, токму преку носењето од торта во една од најважните државни институции. Да, точно. Па види, училиштето, мојот пример со торта, там, училиштето јас се го сметам како нешто, не знам, институција сериозна, каде што ти одиш да се оформиш како човек. Дефинитивно. Не да те направи поголем примитивец од колку што си. Туку да се изградиш како човек. И затоа го спомнав и тој пример, додека за овој случај конкретниот со премиерот, техничкиот премиер, така, со роденденот, прославата што му беше во влада. Значи, кај него примитивизмот се гледаше уште од старт, уште од денот кога требаше да се стане технички премиер. Значи, начинот како он беше испратен од дома, значи, неговите близки тамо се поздравува, па вода фрлеа по колата да не го урочиме, нели, пошо многу е способен бил Ајнштајн, така натаму. И јас искрено не бев многу изненаден од тоа, но бев приморен, така, ми дојде да го спомнам како пример, бидејќи стварно е крајно ниско, крајно примитивно во институција како што е влада, да правиш семини забави. Но тоа ние го гледавме и порано, имаше фудбал игра, едно време песни, виски пија по канцелари и така натаму, и тоа уствари е одраз на целокупен одраз на ова неспособна власт. За волја на вистината не бев изненаден. Јас некако навигнавме на одредени профили на политичари кои што ја водат земјата, и тоа е дефинитивно оно што кај нас младите предизвикува чувство на апатија. Ајде малку да бидеме сега професионалци. Што е потребно според тебе да поседуваат водачите на институциите на системот кај нас како човечка вредност? Една до две карактеристики. Првично тука би додал да имат висок морален углед. Значи, ако го нема тоа, значи, они може да завршуваат било каде, во Харвард, во Кембридж. Ако го нема тоа моралот, висок морален углед. И Кант, кога збори, нели, цело време моралот го става, акцентот го става кај моралот,
нема да се смени ништо. Значи, ние за жал, како обшество, се уште имаме таков провинцијален менталитет, еве, случајот со роден денот што го прославил. Така, пеграњето, футбол, влада, кошерка и така натаму во кабинети кои што не се само, мислам, ние сите, сите сме родени, сите имаме способност да, да стекнеме некој, некој вид на образование. Но ако не го стекнуваш тоа, да имаш морален углед, да имаш чувство за држава, за таа та институција да ја гледаш како, како своја, како држава, како, како да кажам, нешто... како нешто што ти е доделено, свето, значи, смисла, од граѓаните, повторно бидејќи ти имаш обврска према скоро према 1.800.000 луѓе. Значи, так, не е толку едноставно за да се зафркаваме со, со позициите кои што народот им ги доделува. Така. Доаѓаме до завршната фаза на уште еден изборен циклус во Република Македонија, која според тебе треба да биде појдовна промена во однос на младите, за која што ќе треба да се ангажира идната влада на Македонија? Во однос на младите, треба повеќе да се, да се финансира, да, да се обезбедат средства за научно-исражувачки дејности во делот на науката, додека во делот на стандардот за младите, ние за жал имаме се уште училишта каде што нема течен сапун, нема тоалетни арти. Значи, немаш основни хигиенски услови. Значи, имаш универзитет, како што е Кирил и Методик, имаш каде што кровот тече, направен факултет, то кровот течеше цело време, кова стававме да, да не се поплави објектот. И што збориме повеќе. Имаме факултети кои што немаат собствени згради. Има факултети што немаат собствени згради, имаме доизградени згради. Друго, немаме нова библиотека. Ниту пак се реконструирана некоја од постоечките. Ниту пак се промовира да се идејата, значи, да се донесат младите во читална и да изнемуваат книги. Например, ако одите да, да гледате состојбата кај Националната универзитетска библиотека, значи таму е како бојно поле да било. Во градската библиотека и со ништо не, не е сменето. За волја на вистината, за време на Груевски сепак нешто се мрдаше. Значи, јас се чудам како народ кој имал свест да будне таква власт која што со сите мани нешто работеше, сега нема свест ништо да промени кога имаме на власт целосно неспособни лица веќе 8 години. Значи, ние бевме во ситуација кога на младите им беа обезбедени бесплатна посета на сите културни установи, бесплатна посета на базен, на жичара, бесплатен јавен превоз за сите ученици, за студенти и средношколци, бесплатни книги за учениците, за средношколците. Партиципацијата беше намалена за студентите. И сега, од тоа, ние да дојдеме во ситуација, значи, ништо да не се направи нешто плюс, не, мене стварно ми е многу чудно. Дури имавме и нова читална, например, во ГТЦ беше изградена за време на министерството Перо Ристовски, беше направена читалната 1000 книги. Кај ГТЦ, што е многу убава читална и модерна. Што се случува таму сега? Каква е ситуацијата? Сега, не нова читална да прават. Сега не се спремни ни тоалетна хартија да набавуваат за во постоечките читални. Токму така. На меѓународните тестови, посебно во делот на математика, природни науки, па и јазична писменост, Македонија е рангирана на последните места од оно образование кое што го спомнавме пред неколку години, каде што учениците сепак имаат доста пристап до, до повеќе помагала и работите течеа навремено. Денеска се сведовме на една сосема поинаква ситуација, многу полоша. Наведените податоци патуваат на сериозни проблеми од друга страна, кои се видливи кога треба да се случи транзиција од училиште на работа. Оние кои бараат работа најчесто не се стекнуваат со бараните квалификации на пазарот на трудот во текот на нивното формално образование. Врската помеѓу образовните институции и компаниите не е силна, односно училиштата па и факултетите веројатно не се флексибилни во поглед на прилагодување на наставните програми, односно на што се бара реално на пазарот. Следствено на ова,
Што сметаш, дали може би образованието во Македонија дел од проблемот и дел од решението за иселувањето во исто време? Помени на првата поента, па можеш. Видете, лошите резултати по тестовите на ПИСА не значи дека во Македонија нема квалитетни млади. Значи, не може истите млади да одат во некоја друга држава и таму да покажуваат високи знаење или знаење. Додека тука, не. Значи, тоа бидејќи системот е така направен што е старомоден, како да кажам. Не може младите веќе да ги со новите технологии, со тоа да ги поврзува веќе. Значи, уште имаме стара програма, например, пошто зборевме и за Данска, нели? Значи, поврзаноста на компаниите, што го спомна со младите и така натаму. Значи, тука завршуваш образование и завршуваш дома и не знаеш кај да тенеш. Тоа е многу лошо, например, не само во Данска, во Швајцарија, така натаму, уште од 14 годишна возраст, сите млади одат на практична настава. И тоа што ни недостасува на нас е токму тој дуалистички систем на образование. Дуален систем на образование, пракса, вмешаност меѓу пракса и теорија. Конкретно, еве, за правен факултет, ние немавме еден ден пракса. Ние завршуваме студии, си ја взимаме дипломата и не знаеме кај на терен. Одиш како приправник и таму нема да те научат, пошто и таму се неспособни. Значи, буквално државата не дава никаков стимул за човекот да се оформи како личност, како професионалец. Што треба да се смени? Конкретно, мислам, треба да се воспостави таков дуален систем на образование, каде што ќе има еден микс меѓу пракса и теорија, и младите да почнат да стекнуваат практични вештини уште од помлади години, мислам, 12, 13, 14 години. Мислам, не може ти да одиш на гимназија со двојки, да се запишеш во гимназија со двојки, таа му преговорски да завршуваш и на крај табула раса, не знаеш ништо. Значи, тие што се за гимназија, ќе ги избере со една комисија и тие ќе продолжат за гимназија. Тие што за технички работи ќе одат во тие насоки. Значи, ние имаме дефицит на автомеханичари, имаме дефицит на математичари, на правници, на наставници за многу скоро време по одредени предмети. Точно, пошто тука ако завршуваш, например, хемија, биологија, не знам, немаш кај да работиш освен наставник и професор. Ти немаш тука центри за истражување, лаборатории за истражување, за да можеш таму да ги користиш тие што завршиле, не знам, хемија, биологија или така. Точно, точно. Доаѓаме до заклучок дека навистина квалитетни кадри постојат, затоа што надвор интерпретираат одлични способности. Прашањето е кај нас во системот и во корените промени кои што веројатно треба да се случат во образованието и во науката. Имам интересно сознание дека јавно си е искинал стекнатата диплома од правен факултет. Треба ли тоа да се смета за твој одговор спрема случувањата кон високото образование, кон оно што се случува таму, или е тоа директен твој одговор насочен спрема правосудниот систем? Кај нас вреди ли да се изучува право во систем полн со неправди, недоследности и правда која што најчесто стои во фиока? Да, точно. Мислам, дипломата беше искината дента кога председателот го подпиша указот за прогласување на измените на кривичниот законник. Не ден така кога беа изгласени тие измени. Бидејќи сепак имав некоја, како да кажам, сметав дека председателот малце е по-нормален и ќе стави вето на тоа, но испадна дека е исти се. И тоа ми беше како, не знам, чисто како символика. Не дека ја скинам дипломата и одам, работам. Гастарбајтер во Германија одам да работам нешто друго. Не, тоа беше чисто како символика и иначе тоа следуваше после измените на кривичниот законник. Кога сме кај кривичниот законник, едно
прашање до млад правник. Предходната година владата усвои измени на кривичниот законник, каде што, ако не се лажам, се намалуваат казните поврзани со делата на корупција. Твој став? Да, видете, во нашиот кривичен законник, кривичниот дело корупција, мислам, законски назив со кривич со име корупција нема, но има дела поврзани со корупција, како што се делата давање, подкуп, примање, подкуп и така натаму. Конкретно за измените, беа направени измени во однос на кривичните дела злоупотреба на службената должност и овластување и кривичното дело злосторничко здружење, член 353-394. Во однос на кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување, беа направени промени во делот на казните, каде што беа намалени казните, например, за стекнато корист од поголеми размери, казната беше намалена од 1 до 10 години до максимум 3 години. Додека исто така за кривично дело злоупотреба на службената положба поврзана со јавни набавки, каде што казната беше максимум 5 години, истата беше укината таа одредба и беше додадена дека користа што е стекнато се одзема, што е сосема нелогично и не знам јас кој тој подала, да го наречам, го има предвидено тоа, со оглед дека во постапката веќе се предвидува конфискација на имот стекнат врз основа на кривично дело и затоа многу небулозно беше зашто тоа беше направено. Небитно, во однос на другото дело 394 за злосторничко здружување, исто така беше намалена казната, мислам, од најмалку 5 години, не знам како беше, до 1 до 4 години, не знам така нешто. Не сум сигурен во делот на казните, точно само знам дека се намали. Мислам беа направени измени во таа насока, да се намалат казните, а со оглед дека само за овие две кривични дела беа намалени казните, ова ми изгледаше многу тенденциозно. Уште веројатно многу абсурди би сведочиле доколку не се променат работите. Да, точно, јас се уште сметам, мислам, имам надеж дека било која една власт ќе ги врати старите одредби, па дури и да додаде некоја дополнителна одредба, например, кај јавните набавки, не може, например, некоја фирма стекнала договор со, не знам, некоја јавно предпријатие, во 2009 година ги има извршена работите, све окей, све согласно договорот, а да нема исплата за таа фирма. А од друга страна, да има фирма која што во 2020 има подпишан договор, се уште не се извршени работите, а за таа фирма да има континуирано исплата. Исплатјање. Да, тоа се прави, мислам, јавна тајна дека тоа се прави дека овој од 2009-та, кој што не може да ги обезбеди средствата кои што согласно договор му припаѓат, нема човек кој што им нудел таму пари, делот од тие пари што му следува на него, додека овој од 2020-та, нов, само што склучил договор, одма има исплата, бидејќи ги нашол врските. И тоа е, мислам, за ова немам никаква одредба. Значи, да имаме, например, точно дефинирано, дека приоритет при исплата има тие што првично стекнали право да барат исплата. Така, тоа некако наликува и на нови и новоникнати медиуми кои што се појави во време на предизборната кампања, па слушнавме за портали и фирми кои што ќе известуваат наводно за случувањата на изборите, кои што се појавиле преку ноќ и најверојатно голем дел од нив исто и преку ноќ ќе бидат за брзо време затворени од како ќе ја завршат мисијата. Доаѓаме некаде до крајот. Последното прашање се однесува на иднината, односно на сегашноста. Неретко во реториката на политичките субјекти кај нас, во време на предизборијето се говори за подобра иднина, иднина за која што вреди секаква борба и одрекување, а речи си ниту еден не говори за сегашноста како реална категорија. Дали иднината е абстрактна категорија на нешто што не постои? И дали младите сакаат да живеат не утре, туку сега и овде? И каков живот би сакал ти во оваа твоја Македонија?
Иднината тука треба ние самите да ја изградиме. Немојте да се лажеме дека некој од надвор мисли добро и ме многу жал што ние се наоѓаме во ваква состојба и кај дојде да ни ги седи работите тука. Значи, тие дека Европска Унија постојано што го зборат, тоа е, тие се небулози. Значи, нивниот криминал што го имат направено сега сакат да се извлечат спомнувајќи ја Европа, Европа цело време. Значи, тоа е европското, тоа позитивното е од Европа, пошто во Европа има и негативни, појави, кои за жал многу лесно ние ги инкорпорираме тука. Доколку да, доколку тие позитивните работи, малку ни е потешко. Иначе, ние можеме сами да ја создадеме тука, сами тоа позитивното од Европа да го направиме тука, да го донесеме. И тоа е многу едноставно, само треба да има волја кај политичарите кои за жал функциите ги гледат како места, како власта ја гледат како средство за нивно лично збогатење, за нивни кариеристички амбиции, а не како место каде од каде што ќе можат да придонесат граѓаните да имат подобар живот. Имаш ли порака до младите, до твоите врсници? Какво било? Како да останат оптимисти во општество кое што навистина во многу сегменти искрено порано имав пораки дека да не се откажат, нели дека можеме тука да смениме нешто, но каква е сега пораката? Но Боратна сега ќе се воздржам од било каква порака, бидејќи не можам да гарантирам нешто јас дека стварно нешто ќе се смени, пошто гледаме дека не се менува ништо. Значи младите, како да кажам, доколку сметат дека надвор подобро ќе се снајдат, нека се заминат, може би стварно ќе им биде таму подобро. Значи не можам да давам порака типот не се откажувајте, седете тука, ќе биде подобро и така натаму. Одлично. Благодарам во секој случај. Мора да признам дека навистина уживав во разговорот со тебе. Умер, ти благодарам. Ви благодарам и на вас, на поканата. Одлично, ти благодарам и тебе што ми помогна заеднички да синтетизираме одредени поенти кои што сметам дека се важни не само за младите кај нас, туку и за повозрасните чинители во општеството. Почитувани, вистината обично е завиена, но тоа не значи дека нема да ја пронајде пукнатината и повторно да излезе на површина. Беше ова уште едно издание на емисијата Синтеза. Ви благодарам што бевте со нас.